139 луѓе годинава го загубиле животот во сообраќајна несреќа. На територијата на Македонија регистрирани се 7330 сообраќајки, од кои 122 биле со смртни последици, покажуваат податоците од јануари до ноември на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот. За сега податоците покажуваат дека има пад во бројот на сообраќајки со смртни последици и загинати лица во однос на 2016 година. Па така, во минатата година во 150 незгоди со смртни последици загинале 165 луѓе. Податоците покажуваат дека 51% од возачите во Кочани не поседуваат возачка дозвола од соодветна категорија, додека во Кратово 7,3% возат со времена забрана за управување на моторно возило. Во Пехчево 100% од возилата се регистрирани, додека 26% од возилата во Прилеп се нерегистрирани. Што се однесува до пешаците, во Карпош 86,5% поминале на пешачки премин, а во Василево најмногу се преминувало надвор од пешачките ознаки. РСБСП ја оценува оваа година како успешна во однос на активностите кои ги преземаат, а за тоа, како што рекоа, покажуваат и податоците во кои се наведува дека е намален бројот на сообраќајни незгоди, повредени и загинати лица во однос на претходната година.